Јубилејот 7 децении од основањето на учителската школа во Штип е одбележано со издавање на учителски зборник. Издавач на истиот е Штипскиот универзитет Гоце Делчев, а еден од стручните носители на зборникот е професорот Атанас Николовски, кој бил и ученик на првата генерација на учителската школа. Се поставува прашање што е тоа што ги привлекува луѓето да го истражуваат тоа време, кога учителската школа не постои повеќе од 50 години. Таа функционираше само 18 години, со 15 запишани нови генерации и со 5 пати селење ново село Штип, ново село Штип, ново село Штип и тука заврши, во гимназијата се ралпира. Ние ја проучуваме учителската школа од стручен аспект и научен аспект. Воедно промоцијата на истиот се поклопува со уште еден јубилеј. 20 години од проектот за истражување на учителската школа. Ове е јубилеен зборник, едно од изданијата покрај монографијата 99-та и зборникот од научната конференција што 4 години се спроведуваше во Штип, примарното и континуирано образование на учителот. Во учителскиот зборник има обработено над 60 проекти, од кои 44 се со учество на ученици. Зборникот беше промовиран денес во Штип.